би доаѓал кога тој не е дома. Може да се сети. Ама мислев дека веќе е вратен. Го видов како излегува од дуќан. О, може би застанал човекот муабет да си направи со некого. Не мораше толку да брзаш. Па тој секогаш кога излегува од дуќан, никогаш пред ручек не е дома. А што ќе му кажеш кога ќе те види, а? Не бери гајле, ќе смислам нешто. Туку седи да ти кажам сега. Седи. Не, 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 сега не е време за кажување. Ама сега сакам да ти кажам нешто кога сме веќе сами и кога веќе сум поранен. Сакам да ти кажам дека сум смислил нешто. Ако ти го кажам сега, уште утре ќе можеме да го направиме тоа што сум го смислил. Ајде, седи, седи. Ајде. Да чујам. Сум решил, јас и ти, да му го земеме сето богатство што го има. Не, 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 не е убаво тоа да го правиме. Па греота е. Греота? А не е греота вака што се мачиме јас и ти? Море, мислата ми отиде дотаму дури да го тепам. Немој. Немој такви црни мисли в глава да носиш. Слушај ме добро. Сум решил јас со него да играм една игра. Ќе го натерам да се обложи со мене дека ќе му ја најдам секоја работа што ќе ја сокрие. Кај год да ја сокрие, јас ќе му ја најдам. Ќе се обложувам во големи пари и така полека, полека ќе му земам сѐ што има. Како? А, ова досега го немав чуено. Те убаво си смислил, ама не знам како ќе го најдеш тоа што ќе го сокрие кога не ќе знаеш каде е. Па ти не си гледачка за да погодиш. Па јас не сум гледачка, ама ти ќе бидеш гледачката. Јас? Како? Ти, е така, ти ќе најдеш време и место да го прашаш кај е тоа што го сокрил, па после ќе ми кажеш мене и јас така ќе погодам. А? Како? Па, убаво си го смислил ова, ама не знам дали ќе можам да го лажам. Ај сега, толку време го лажеше, ќе можеш и сега. Тишина, еве го доаѓа чорбаџијата. Тргни гола. О, пријателе, што вака си подранил, бе? Те видов, пријателе, од далеку, како излегуваш од дуќан, па си реков, право дома ќе дојдеш. Ама сум се прелагал. Сме се разбирале. Ти одозгора, јас одоздола. Таман решив да си појдам дома кога еве те тебе. Не, не, кај ќе одиш, џанам, седи, седи, седи да испиеме по една. Ајде. Тука ми е домаќинката. Кај? Ајде, викам, жено! Ау! Жено, моли, што си го оставила гостинот вака сам да седи? Прости, домаќине, ама имав уште малку работа околу ручекот, па морав да ја завршам. Ама барем една ракија да си го оставила. Ме понуди, ме понуди, ама јас не сакав, не сакав, домаќине, не сакав без тебе да се напијам. Па не е ред. Е, па така е, така е, не е ред, не е ред. Ајде, ќе испиеме заедно по една. Е, ајде, бе. Е, па како си е, пријателе, како ти оди работата? Абе, ладно, туку, кај тебе кажи, шо има ново, шо има ново по чаршијава? Ами, ден како ден, се тркала, туркам некако, ти кажам, пријателе, право. Ала. А, така. Ајде, ајде, на здравје, ајде. Ја ти кажам, пријателе. А, виж каква е? Многу ми е мерак што така почесто наминуваш кај мене. Знаеш, ти млад и јас покрај тебе се подмладувам, а? Нели е така, бе, пријателе? Така е, така е сега. Инаку, како кај тебе? Ами, што има ново? Е, така, ваму, таму. Така, јас. Лево, десно, е, така. Криво, право. Абе, пријателе, убаво е додека си млад, така, лево, десно, криво, право оди, ама старост иди, е, треба да ватиш некоја работа. Сум решил јас, пријателе, животот на лесно да го терам. Како? Така, лекичко. Што се вели, туку знаеш ти дека јас узнав за себе дека можам да погодувам кај кој ќе скрие некоја работа. Абе, пријателе, ти ко децата. Не ми се верува мене таа. Абе, сега, еве, ако сакаш, може да се обложиме. Кај год да сокриеш нешто, јас ќе го најдам. Ако не го најдам, јас ќе ти го платам облогот. А ако го најдам, ти мене ќе ми го платиш. Ево, ќе ме мати смеа. Жено! Ја да моли, ручекот готов ли е? А готов е, готов е, еве сега. сега да го ставам? А? Епа, не. Чекај, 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 не го ставај, чекај, оваа работа да ја завршиме прво. Слушај, овој пријателот нешто тука ќе ме засмееше. Вели дека можел да погодува кој ќе скриел нешто, тој да погоди каде и сакаше да се облажи на колку лири, рече пријател. На колку сакаш. А, па и мене истото го ми рече, ама не му верувам. И јас не му верувам. На колку лири да се облажи, ај кажи. Ај, кажи ти. Ај, ај на 1000 лири. Бидува. Е, добро. Бидува. На 1000 лири. Ајде, штом бидува, жено сечи. Се ставив мисла, што ти требаше таа работа? Воопшто не сум се ставил во мисла. Немам зошто. Ѓаволот ни ора ни копа. Само на лошо мисли. Е, како не? И ова нема да го погоди каде е. Толку добро си го сокрил што не можеш ни самиот после да го најдеш, а? Толку добро го сокрив што воопшто не го сокрив. А што си сокрил? Сатот, мори. А. Џеб си го ставив. А, па, таму му е местото. Е, па баш затоа и не може да погоди. Слушај. Е, ова убаво си го смислил. Убаво, убаво. Јас ќе си придремам малку. Ако ме бара некој по важна работа, разбуди ме. Ако не е важна, немој да ме разбудуваш, остави ме да си дремам. Е, ако. Ајде, ајде, прилегни си малку. Абе, не требаше да излегуваш. Но се плашев дека не си чул. Ајде, врати се назад. Бргу, ајде. Врати се. Абе. Еве го и кафето. Е, убаво, убаво. Сполај ти. Повели. Домаќинке. И еј, шо мислиш? Овој тешко дека ќе погоди, а? Што знам. Јас не верувам во таа работа. Кај може да погоди? Па тој не е видовит. А, погодил. Вистина не може да погоди, бе. Домаќине! Чорбаџи, дома ли си? Еве го, токму на време. Добро утро. А, добро утро, Бујрум, седни, појде. Па, како сте? Арме, бе, кафе си пиеме. Аха, убаво. И ти ќе испиеш едно кафе, а? А, сетне, сетне. А, така. Како, а? А, како? А, те чешаат 1000 лири, а? Е, па сега некого чешаат, па сега не знам, али мене, али тебе те чешаат. Ајде, кажи. Да не те чеша десниот џеб? А што во десниот џеб? Сатот, пријателе, сатот. Ајде, сакаш јас да го вадам или ти, а? Е, па, пријателе, алал нека ти е. Ајде ти, жено, оди и донеси му 1000 лири. Што сум рекол, не плукам. Што е твое, твое си е, пријателе. Ете, тука ти се токму 1000. Што сум рекол, реков и не порекнувам. Што плукам, не лижам. Сетне кавето. Добар ден, чорбаџио. Добар ден, чорбаџио. Е. Што му е на човеков? Абе, баги време го гледам вака и од ден на ден сѐ ми се чини сѐ му е нешто полошо. Ни добар ден не рече, туку ме чвркна со стапот. Да, бе, те чвркна по главата со тоа стапот и ни добар ден не рече. Го гледам вака, неспасен ми се стори. Да. А дуќанот убаво му работи. Убаво, ама знаеш што, ми се чини мене дека има нешто со пријателот негов. А. Абе, не еднаш сум му рекол. Човек со млада жена, млади пријатели не му требаат. Ајде, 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 не греши душа. Да имаше нешто, ќе се слушнеше. Не бива така се, не е убаво за човек. Ќе се слушнеш. Па да си. Абе, не еднаш сум го прашал. Што? Де за ова, де за она, а тој ништо, ни збор. А треба да си каже човекот, треба. Па треба. Треба, може некој ќе му помогне. Абе, човек со човек видува, не. Табијат. Табијат, таков е, туку, табијат. Тоа не е наше гајле. Туку ајде да си ги отвориме ние дуќаните, зашто, ете, ниедно време стана. Арно, велиш? Ајде, ајде да одиме. Е, што еде? Веќе ни добар ден не кажуваш. Еј, прости, се занесов нешто. Се замислив. А, веќе се замислиш кога не знаеш до кога е доста. Па што ти требаше таа работа? Дај, откажи се веќе. Како? Да се откажам сега? Да. Кога се ми зеде? А, не, штом се ватив јас на овој комарџилак, ќе ја терам до крај. Или се ќе загубам, или се ќе си вратам. Се договоривме сега да дојде. Уште ова, ова ми е последното. Значи, ручекот да не го оставам, а? Не, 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 не треба, не ми се јаде. Не сум гладен. Требаше сега веќе да стигне тука. Аха, а, еве го. По мене тргнал. О, добар ден. Како си денеска, чорбаџио? Ево ти, што ми фали? Арен сум, арен сум си, што ми е? Па, нели сакаш да се обложиш со мене пак, да, не? Да, ама, знаеш на што сакам сега? А. Сега сакам на се. И на куќата, и на жената, и на дуќанот, и на се. Или се да си повратам, или се да ми земеш и готово. Како ќе речеш? Јас не сакам тука, што се вели, атерот да ти го кршам, нели? Е, па добро, пријателе. Тогаш ај ти ој си дома, а утре сабајле јас ќе те чекам да дојдеш да ми кажеш каде сум го сокрил и што. Така нека биде. Е, па, ајде, до гледање до утре. Ајде, ајде, до гледање. Е, па. Е, остај, не треба ни добро утро, ни како си, ни шо правиш. Каде е? Таму, во дворот, под змиското дрво, таму е. Е, па готово. Пријателе, се е твое. Ама да си земеш? Не, не земам ништо, не треба. И овие јадишта ќе ги оставам. Еј, отиде човекот. Се мрднал думот. Што мака ќе беше ова? Некоја голема мака. Туку, ајде да видиме што му е. Чорбаџи! Еј, чорбаџи! Каде си кирисал? Кај сонцето, пријатели. Ти велам јас, штракнати. Еве веќе три години кај одам по овие беспаќи. Чевлите парчиња ми се сторија, како искубани страчки се веќе. Не знам али со нив ќе можам да стасам таму до кај сум тргнал. Е, до сонцето ќе треба да стасам. Ти ќај нејсе. Ќе одам ако треба и до крајот на светот, само да дојдам до сонцето и правдината да ја најдам. Кој е? Кој чука? Ја сум. Ја сум, бабо. О, повели, синко, повели да кажиш што сакаш. Голем и далечен пат си изминал, а? Е, бабо, јас тргнав на незнаен пат. Многу далеку тргнав. Сонцето да го барам. Сонцето, велиш, а? Аха. Е, да знаеш дека си стигнал токму таму кај што треба. Сонцето овде живее. Син ми е. Е, мори бабо, сум имал късмет кога успеав да дојдам до сонцето. Оти јас мислев дека веќе не можам да дојдам. Изгубив надеж. Е, си имал късмет што си стигнал, синко, ама во неарно време си стигнал. Оти? Оти сега ќе си дојде. Ак вечерина е, гладно е многу, ако те намириса, те изеде во мигот. Еми, бабо, што да правиме сега? Галиба јас правдината не ќе можам да ја најдам. Тргнав правдина да барам, ама... Не бери гајле. Не бери гајле на оваа врата. Толку ретко некој почукува, толку се израдував со некого муабет да си направам. Јас ќе ти помогнам. Влези. Е, ајде. Мајче! Каде? Еве сум, синко. Абе, ти ли си, мори мајчо? Јас сум, јас сум. Знаеш што? Ќе ти поможам јас. Само бргу во она одеја. Има еден сандак. Да влезеш внатре, да се покриеш, да се затвориш едно убаво, да не мирисаш. Оти син ми ќе се врати многу гладен, а кога е гладен, се може да изеде. Кога ќе се најаде, јас ќе те викнам. Ајде, бргу, бргу, само што не дошол. Добро. Повели, синко. Мајко, цел ден сум работел, толку сум гладен. Повели. Јади си. Готово е. Мајко, оти вака се шеташ ти, нешто неарна ли да си, а? Јас не. Не сум неарна, јади си ти. Побргу да се најадиш. Ајде. Мене овде Јади, синко, јади си, јади си, јади, јади. Се најаде? Се најадов. Е, така. Абе, мене ми мириса тука на нешто туѓо, човечко нешто. Па човечко месо ми мириса. Да не има некој? Има. Има, не лути се, не лути се. Има еден маченик, кутриот. Дошол, ама што пат отепал, само да дојде овде правдината да си ја бара. Правдината? А, кај тебе дошол. Да го викнам? Викни го. Убаво се најаде? Убаво се најадов. Ај. Викни го, нека дојде ваму. Синко! Чоече! Излези, не плаши се. Дојди. Ајде, дојди, ела ваму, бре, човече. Еве го. Кажи ми ти што мака имаш. Е, па, мило сонце, ти високо си и се гледаш. Гледам. Дојдов да ми кажеш каде ми е мене грешката. Абре, човече, јас се гледам и се знам. Ама не бидува јас да те викнам и да ти кажам. Нели? Аха, ама, мило сонце, јас никако не можам да разберам како тој керата можеше се да погоди кај што ставам и што ставам. Е, како, бре, не знаеш, човече? А? Ами, таа, жената ти му кажуваше. Разбираш? Како, мило сонце, а јас толку и верував, значи ме прелагала таа мене, а? Е, тој ја прелагал и неа, таа и таа тебе, и сега ете ги заедно. Ете, си живеат на твојата дедовина и прадедовина. Си јарчат моите пари. Моите пари. Е, пријателе, мило сонце, сега ми иди, знаеш што? Да се отепам, да ме нема. Оти ти бадила си ги трошиш зраците да ме греиш мене, таков шушумига. Немој така, синко, немој, сине. Кажи му да не се отепува, греота е, па ништо лошо не направил. Слушај, ва. Слушам, мило сонце. Јас ќе ти поможам. Аха. Ти ќе сториш вака. Добро. Ќе одиш и со тој керата ќе се обложиш. Абе, што да се обложувам, мило сонце, јас немам ништо веќе. Ќе се обложиш во животот. Како да ме отепа? Не, бре, ќе се обложиш, оти ќе му станеш роб. Јали тој тебе роб. Разбираш? А за тоа, за да ти поверува, аха, јас ќе ти поможам, ќе ти дадам едно кесе со злато. Така ќе го прелажиш. А, добро. Та ќе се фати на облогот. А, добро, мило сонце, а во што да се обложам? Епа, ќе се обложиш во тоа, оти утре јас ќе изгреам од кај што сум зашол. Епа, не може, мило сонце, како тоа, сонцето да изгрее од таму од кај што заоѓа, не бива така. Ај сега, гледај сега ти твојата работа, јас ќе си ја гледам мојата работа. Ама, ајде, мајко, испрати го човекот и дај му едно кесе со злато. Се разбравме? Аха, е, ајде. Ти благодарам, мило сонце, ти благодарам. Ајде, ајде, мајче, ајде, ти благодарам, мило сонце. Ајде. Значи, си решил пак да се обложуваш, а? Да, пријателе. Е, во што, бе? Во што, кога ништо немаш? Имам, имам, пријателе. Ќе се обложам во себе. Ќе ти бидам роб. Роб, дури сум жив. Ќе ти бидам. Како, бе? Аман, пријателе, не ти треба тој срам. Малку ти беше од овој до сега. Слушај што ќе ти кажам. Што? Пиши му го крајот и оди си. Ајде. Ај, ај, остајте ја таа работа. Јас вас ве викнав сведоци да ми бидете. Бидувате сведоци, али не бидувате. Чекај бе, пријателе, бе, чекај бе, како така? А добро, во што сакаш да се обложиш? Чекај, пријателе. А? Ќе ти кажам во што. Како, бе? Ако ти е тоа малку, ќе ти дам и уште 1000 лири. Е, па, шо ми е ваква работата, јас од ваков облог не откажувам. Туку кажи ми сега, во што е облогот, а? Ние со тебе сега ќе се обложиме на сонцето. Како, бе? Јас велам дека утре сонцето ќе огреи кај што зајде овој ден. Абе, ти навистина сакаш да станеш роп, а? Кај може тоа? А тоа не може. Јас не сакам да бидам сведок на луд човек. Јас исто ваква судбина не ти посакувам, така да знаеш. Полека, бе, полека, знам шо правам јас. Вие само бидете сведоци и сечете. Еве, пријателе, дај ја раката и облогот да важи. Добро, пријателе, сега ни останува да го чекаме утрото и да видиме како ќе биде. Ајде, сечи, пријателе. Ајде ти. Ајде. Ете, се стори и тоа чудо пак. Е, чорбаџија, пак чорбаџија се стори. Еми, така треба. Така е, бе, пријателе, бе. Си направил некоја магија? Не, бе, не магија. Туку правдината излезе на видело, пријатели. А, така, чорбаџија. А, така и требит. Еј, ќерата! Ајде, бре, до кога ќе ве чекам? Ајде, излегувајте! Нема ли да кажете нешто? Што ќе кажете? Ништо. Само едно да знаете, вие мене без ич ништо ме испративте. А јас вам еве по едно бовчиче ви давам, да ви се најде по патот. Ајде, нека ви е среќен патот. Е, ајде сега, пријатели, кај мене дома, по една ракија да мавнеме, а? Е, ајде, чорбаџи, да мавнеме по една. Ама ти друг пат отварај очи кога примаш куќи. Е, ова беше ептен големо школо. А, така. Па, така. За памет да ти биди. Таква чколија друг пат не ќе учам. Ајде. Ајде. Ајде.